Здраво, фудбалски фанови! Подгответе се за жестока битка. Манчестер Юнајтед против Челси. Што може да биде подобро? Вечно ривалство, легендарни тимови и едно е сигурно. Ќе летаат искри на теренот. Овој дуел има историја полна со драма и емоции, и двата тима се под притисок од оваа сезона да го постигнат доброто ниво. Од една страна, Манчестер Юнајтед се обидува да најде стабилност, а од друга страна, Челси, кој сѐ уште се прилагодува со многу нови лица, пробува да ја врати шампионската енергија под водство на новиот тренер Енцо Мареска. Юнајтед е силен на домашен терен и нивните фанови се подготвени да направат вистински пекол на трибините. Маркус Рашфорд е еден од оние играчи кои знаат како да го искористат своите вештини и брзина на контранапади, а можеме да очекуваме дека ќе биде главна закана за одбраната на Челси. Средниот ред на Юнајтед исто така игра клучна улога. Со нивна контрола на темпото ќе се обидат да ја задржат играта под своја доминација. На спротивната страна, Челси под раководство на Мареска настапува со мешавина од младост и искуство. Тимот се потпира на агресивните и брзи транзиции, а во нападот истакнуваат нови лица кои внесуваат свежина и темпо. Михајло Мудрик, на пример, е играч кој секогаш е подготвен да создаде опасност и од него се очекува да најде простор за удари или асистенции. Кажете во коментарите, Ман Юнајтед или Челси, кој ќе си оди дома со победа? Ако сте спремни за жестока акција, удрете лајк и пријавете се на нашиот канал за сите идни фудбалски спектакли. Не пропуштајте ништо. Се гледаме во следното видео. Чао!